Јавната здравствена установа, Здравствен дом Кавадарци, ја сочинуваат пет служби: службата за итна медицинска помош, во чиј што склоп е и службата за рурален доктор, понатаму службата за превентивна здравствена заштита на деца од предучилишна и училишна возраст, превентивна стоматолошка здравствена заштита, спортска медицина и службата за биохемиски и лабораториски испитувања. Јас се обраќам до граѓаните на Кавадарци и сакам да им кажам дека вработените во јавната здравствена установа, Здравствен дом Кавадарци, одговорно, професионално и стручно ја обавуваат својата функција и тоа ќе го продолжат и понатаму и од тоа нема отстапување. Меѓутоа, сакам акцентот да го ставам на тоа како јас, кога дојдов во здравствениот дом за директор, вработена 30 години во Здравствен дом Кавадарци, по моето назначување за директор во Здравствениот дом Кавадарци, на што се наидов во здравствениот дом. Да ве информирам дека во Здравствен дом работат само 11 доктори распоредени во сите овие пет служби. Да речам така, ние кубуриме со кадар. Тоа се 11 доктори по општа медицина и тројца доктори стоматолози по превентивна стоматолошка здравствена заштита. Проектот Рурален доктор функционира, меѓутоа не функционира како што треба, затоа што се оди на терен исклучиво само со медицинска сестра. Сега поднесов барање за нови вработувања, хитно и неодложно вработување на пет души доктори по општа медицина и на двајца специјалисти по детска и превентивна стоматологија, понатаму на пет медицински сестри, две стоматолошки сестри, хигиеничарки и се друго што е потребно за нормално функционирање на Здравствениот дом Кавадарци, за да може да се покријат потребите на населението од општина Кавадарци и пошироко. Во службата за примарна здравствена заштита во руралните средини сакам да назначам дека ќе се спроведуваат прегледи, ќе се вршат прегледи, ќе се спроведува дијагностички потфат, ќе се одредува и ќе се дава терапија, а ако има потреба, населението од тие населени места ќе се упатува и во секундарното здравство. Такви амбуланти постоеле и ќе постојат во општина Кавадарци. Посебно сакам да ги назначам амбулантите во село Дреново и во село Возрци, кои што се нефункционални, а се многу добри амбуланти. Со мала помош